знам што да правам советник. Не еднаш за ова нешто сме се расправале со царицата. Ама ете, не можеме да се разбереме. Пак ли за меаните, виното и ракијата? Па тоа еднаш го решивме, честити царе. Тоа го решивме кога беа сите советници тука. Е, така е. Не молчи сега, царице, туку зборувај, ајде. И нема да молчам. Ама ќе кажам нешто што нема да те бендиса. Еве вака, да знаеш. И другите да знаат. Тој пред вас не сака да се прави тиранин и да ви клава закони насила. Ама ова сакам да се знае. И тој мисли како мене, само не сака да каже. Царице, полека. Не се договоривме така? Не се договоривме така да зборуваш. Мора еднаш да се каже. Мора да се каже и нека се знае дека за атер ваш и на луѓето не може царот да си клаи закони какви што мисли дека се добри и праведни. Јас сакам да чујам што мисли царот. И немој, царе, за наш атер да не кажуваш. Треба да се каже. Што има да се каже? И јас, како и царицата, исто сум наумил да се затворат сите меани и да не се продава вино и ракија. И да не кажувам пак, оти многу пати сум кажувала колку зијан има народот од тоа пиење. Да не кажувам, знаете. За зијан има зијан, пресветла царице, има. Ама има и некои што си пијат од кеф. Па не бива сега заради некој што си го испил умот, некој друг што сака да се развесели да му го земиш убавото. Не бива, пресветла царице, не бива. Големо зло има во народот од пустото пиење. И вистина, ако го земиш и го клаиш на кантар пиењето и непиењето, ќе видиш оти треба да се забранат сите меани, и поиќе да нема вино и ракија, и поиќе пиени да нема во царството мое. Да се викнат пак сите советници и пак да се расправа за истиот тој закон. Мора еднаш да се клаи ред во ова царство. Јас мислам, пресветла царице, оти поедно ќе биди да поразмислиме уште еднаш пред да се собереме за тоа да решаваме. Ќе не земат на подсмев, пресветла царице, а во царштината има многу поважни работи од тоа. Да го оставиме тоа за други времиња. Тогаш, оди си. Излези одовде. И да не оставиш сами со царот да си мислиме. Е, со тебе насамо не можам да мислам. Ти само зборуваш, зборуваш, зборуваш. Како ќе мислам? Советнику, ај излези ти малце, сетне ќе ве викнам сите. Е. Ти да не си пиел нешто? Јас? Аха. Па капка ракија оваа недела во устата не сум клал. Зошто? Оваа недела. Аха. Те држи од минатата. Зошто, што? Како можеш вака пред советникот? Зборуваш, зборуваш, зборуваш. Е, па зборуваш, зборуваш, зборуваш. Што правиш друго? Не можам да мислам од тебе. И што има да мислиш? Јас мислам за тебе. Ќе ги затвориш сите меани и готово. Не сакам ни да зборувам. Не биле меаните бадиела измислени. Вака, кога те слушам, ми иди да станам се, да одам да се напијам. Така да знаеш, оти не можам да те слушам како зборуваш. Ете, ете, гледаш дека пиењето не тера на арно, туку на лошо. Слушај, ја измисли го тој закон и клај го кај што треба, ја ќе те оставам. Не. Ќе те оставам, нека ти се смеат сите цари и говедари. Нека се чуе дека царица цар оставила, така да знаеш. А бури ти сакаш мене да ме направиш како оној цар што сакал во неговото царство сите луѓе да бидат праведни? Ја знаеш таа? Не ја знам и не сакам да ја знам. Е, треба да ја чуеш, ќе ти ја кажам. Оти затоа останало од век да се прикажува, оти има што да се научи. Ќе ја слушаш да ти ја кажам? Нема да те слушам. Е, па јас не те слушам тебе за меаните, така да знаеш. Е, кажи ја. Е, си бил еднаш еден цар, што сакал сите луѓе во неговата царштина да бидат праведни. Сакал со закон да ги натера, да бидат сите праведни и добри. И решил тој цар еднаш да се прошета низ царштината, да види како му живее народот и што треба да направи да ги направи добри и праведни. И кога го виделе царот, Сите луѓе пред него се правеле добри и затоа приказната не ти чини ништо. Е, женски ум. Не ти текнува дека тој цар не се шетал по царштината со царска руба, туку тој се направил просјак и така тргнал низ царштината, да не го познаат, се направил тебдил и си одел така како питач, си одел, одел и дошол до една голема куќа кај што имало многу сати. Како не? Како не? Питачи не пуштаат во големи и богати куќи, па уште со многу, многу, многу сати. Види ја сега. Бе, таква е приказната. Еве, да речеме дека во таа куќа живеел еден светец што бил многу милозлив и го пуштил да влезе внатре. Ете, така бидува. Не, ај, ај. Ај, така може. И што после? Е, кога дошло 12 сатот, фатиле сите сати да бијат 12 пати. Ама не биеле сите наеднаш. Едни почнале да бијат сега, други сетне, некои дури биеле од кога првите завршиле и така се испобркале сите сати. Царот питач фатил да ги мести сатите, да ги дотерува да бијат сите наеднаш. Што сакаш да ми кажеш? Ништо не те разбирам. Чекај да завршам, па можеби тогаш ќе ме разбереш. Испосникот го гледал царот питач како се мачи со оваа работа. Еј се, чекал царот да дојде 12. И кога дошол сатот 12, почнале да бијат сите сати, ама пак не биеле во исто време. Едни сега, други сетне, некои кога едните завршиле и почнал царот питач да се мачи, пак да ги дотера. Го гледал испосникот, го гледал, вака, и му рекол: „Е, човече, што сакаш ти? Сакаш сите сати да ги направиш да бијат во иста дакика. Не можеш, бре, човече, тоа да го направиш. Оти вака е. Ако може во светот да има се чесни и исти луѓе, тогаш ќе можеш и сатите да ги дотераш да бијат во иста дакика. Чунки во светот има секакви луѓе, и арни, и лоши.“ Кога го чул царот питач ова, се сетил нешто. Се сетил зошто тргнал тебдил по светот. И тогаш си рекол: „Дај да си се вратам дома и да си гледам царштината. Праведните да ги наградувам, а неправедните да ги накажувам.“ Е, и сега, што велиш ти на ова? Молчиш, молчиш, оти ништо не си разбрала. Се сум разбрал. Само не можам да разберам зошто ми ја кажуваш приказнава токму сега. И како го врзуваш тоа со мејаните и пиењето, тоа што го зборуваме? Е, па се врзува, се врзува. Ај размисли троа појќе. Па и во мејаните не идат само пијаници. Идат секакви луѓе. Идат пазарџии, муабетчии, идат џамбази. А, сакаш да кажеш да тргнеме и ние по мејаните и да видиме каква е работата, а? Е, па така. А, бидува, бидува. И јас сум за тоа. Да тргнеме. Ќе видиш каква е работата, после и самиот ќе бараш да ги затворат. Ај, прво да видиме, сетне ќе муабетиме, да го викнам советникот. Советнику! Ај, ела вамо, бе. Што решивте, честити цару? Е, царицата кажа една убава работа. Вака ние можеме севезден да се расправаме и пак ништо да не решиме. Вака ќе направиме. Ќе се облечиме. Тебдил ќе се дуздисаме и ќе кинисаме по царштината. Па ќе видиме таму, по мејаните. Ако не е нешто лошо, ќе ги оставиме мејаните, нека стојат. А ако се прави лошо, тогаш ќе ги затвориме сите мејани во царштината. Ама ќе мора да се преправиме, да се дуздисаме некако да не не познаат. Е, така, ама да се дуздисаме така, ни богато, ни сиромашно, да можеме во секоја мејана да влеземе. Е, ајде, да почнеме веднаш, а? Ете, поминавме неколку мејани и нигде не видов нешто поради што би требало да се забранат мејаните. Е, имаше. Имаше, во многу имаше пијани. А во една еден пијан се караше со меанџијата и не сакаше да му плати. Имаше. Не беа, не беа сите, некои си муабетисуваа, муабет си правеа, пресветла царице, не е то. А, што? Што? Не викај ме пресветла царице. Добро де, добро, така сум навикнат, така сум. Добро, добро, слушај сега, ајде, оти пристуде баги, да одиме уште во една меана и за денеска ќе биди доста. А, така. Утре ќе продолжиме. Така, така. Ќе влеземе во следната што ќе наидеме. Ајде, добро. Ајде, врте, ајде, на отепа, ајде, ајде. Ајде, оти. Ајде. Дедо Мито, тури. Ајде, тури. Ајде. Е, така. Ајде, здравје. Ајде, здравје. Ау, нови гости ни дојдоа. Да одам да ги прашам што сакаат, да ги пречекам, а? Само за пречекување се. Што ден денеска беше, та само вакви гости ни идат. Погледни ги. Пуста сиромаштија, па уште и жена повеле со нив. Сигурно се патници од далеку кога ја повеле. Овдешните жени не влегуваат в меана. Оди, прашај ги што сакаат. Меанџи! Бе, меанџи! Да? Дојди, бе. Дај ми иди празен, бе. Дојди си уште трички да дојде. Чекајте. Доста беше за денеска и утре има ден. Ајде. Ај, шо рече? Чек, чек. Колку ти тоа доста е за денеска? Па не е доста. Денеска сум решил да пијам, денеска ќе пијам, утре не ми е денот. Ај, ходи сега донеси. Добро, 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 еве сега ќе ви донесам. Умов си го испивте денеска. Абе, Мито, ако си го испил, си го испил неговиот ум, а не твојот. Ај, ај. Јадење сакаме, а пиење не треба. Кај нас жените не зборуваат за такви работи. Кажете. Јадење за тројца. Аха. А за пиење нешто пред јадење, со јадење, после јадење, вино, ракија, а? Не, не, само три чаши студена вода. Ваша милост, ваша милост. А за јадење? Ама, вака можете, чорба, грав, што било, само лајца да игра. Се имаме, се, ваша милост. Веднаш. Гледате? Е, гледајте ги сега овие тројцава. Се гледат голи пиштоли. Вода во очите немаат, пијат, парите ги за вино, за ракија. Добро, да, да, да. Да, да се збудалат уште повеќе од што се збудале и досега. Потивко може да не чујат. Ќе се налудат после, куј знае што ќе не снајде. Што се рекло, пијан манит. Туку да гледаме, оти после треба да судиме, нели? Нека ме чујат и за слушање. Што бе, царице? Кој ќе ти ја влепам една, знаеш, кај ќе се најдеш? Немој јунак овде да ни се правиш, кој знае кој си и што си овде си, ништо. Потивко, потивко ќе те чујат. А, ќе ме чујат, тие самите не се слушаат, мене ќе ме. Па, ај. А, та. Ајде. Фала ви. Ти ќе ми кажеш мене. Мрчи бе! Мрчи бе, знаеш ли што ќе ти направам? Те грабна тука. Абе, на небото ќе те фрла, еј. На небото. Ќе те фрлат на небото, памук ќе ти се види. А с тие палци ја така гркljана ќе ти извадам. Ти ќе ме извадиш голтар, па ти си поголем голтар од мене. Кој бе поголем? Абе, види се, бе, види се како. Ти си бил поголем голтар. Абе, знаеш кога ќе те грабна? Ќе зема мојата кола, ќе впрегна два бели кола. Е, што? Ама ти нема да си на колата, ќе те врза да се влечеш зад колата като прашина има да те влече. Браво, браво, Тречо. Абе, ми... Чекај, чекај, бе, чичко, Бошко, чичко Ристо, седи малку, бе, седи да видиш. Ти мене ќе ме врзеш на колата. Да, јас тебе ќе те врзам. Со коњите ти ќе ме врзеш. Да. Не, бе, Бошко, не ме врзеш. Слушај се. Ну шо, и шо? Не два, бе. Четири бели кола ќе му врзам. И ќе земам мојата најубава кола што ја имам од сите. Која кола? Ќе те влечем. Чекај, бе. Ти ќе ме врзеш, ако те оставам јас да ме врзеш. Јас пред тоа, знаеш што ќе ти направам? Е, што ќе ми направиш? Сакаш да чуеш? Чекај да му... Чекај, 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 што ќе ми направиш? Чекај, бе, малку. Баш да видам што ќе ми Бошко да каже. Јас тебе ќе те врзам, ќе те однесам право кај мене во сарајот, мојот сарај. И ќе те качам горе на највисоката кула и одозгора. Пнау, пњуф, вака врзан да висиш. И сите мои слуги ќе проаѓаат и никој не смее да ти помогне, зашто им ја... Бошко, Бошко, чекај, бе, чичко Ристо, да сите ќе се плашат од мене, страв ќе им биде. Ти ќе ми кажеш. Само Бошко не се плаши. Да. По очите му гледам дека иска да го утепам. Кого? Кој е Бошко? Кого, бе? Држ го, бе, држи ме, бе. Држи ме да го не утепам. Слушај, не четири-шест коња. Полека, полека, нема да си видиш и сарај, и сите измечари што ги... Кој спомна сарај, бе? Ти спомна, бе, сарај. Немам јас сарај. Добро. Немам ни јас. Еве ракија полека. Ајде, Мито, по една. Да. Ајде, за душа на Бошко, е. Чекај, бе, чичко Ристо, бе, што си за... Чекај, бе, ти сега па... Ајде, за Бошко, е, што се, кој се караше за... Не за Бошко. Умот си го испивте, бре, седи. Седи. Полека. Ајде, на здравје. Ајде, на здравје. На здравје. Сношти минав покрај вас и тебе, мове, не те најдов. Срце ми се... Ајде, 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 за сарај, за сарај со песна. Е, има сега Бошко да се видел некоја страна. Е, уви, ајде, ајде. Не може. Не може, многу солено го направиле, сол, сол. Еве ти водичка малку написи. Арно, арно. Не, не, не сакам. Не го исцетав што ќе. Каснавте? А, каснавме, браво. Простете, ова не им е прв пат. Ама ние сме свикнале. Поведете есапот. Така се чини, ама не се лоши луѓе. Испијат троа повеќе и затоа. А, често. А како јадењето? Убаво? Јадењето убаво, убаво беше. Зболави, а овие, мислам, често вака се расправаат? Од време на време, како кога. Имате расправи и така? Така, така, понекогаш како кога. А има и полошо. А, што, што? Па секакви луѓе има, секакви. И лоши, и арни. Сатите не бијат 12 во исто време, нели? Е, па и луѓето така, некој таков, некој ваков. Така е, така е, ама ако не беше пиењето, ако не беше ракијата, не ќе се расправаа толку и не ќе дојдеше до ова. Не треба да се дава ракија и вино. Е, затоа не знам, не знам, не знам. Па не измислив јас ракијата. А лошиот и без ракија е лош. Арниот и без вино си е арен. Лош е, ама не е безумен. Гледате? Гледате до каде се дојде, ни од ракија, такво богатство да имаат луѓето, да се направат за никаде. Какво богатство? И па како, нели слушате што зборува? Е, коњи, сараи, злато, лири. Ама какви коњи, какви сараи, какво злато? Ама голи како пиштоли се. Ништо нема. Туку, слушајте, со ракијата си го креваат умо да се радуваат. Аха, со ракијата, човек, умо си го креваат. Инаку, поинаку, питачи се гутрите. Питачи? Питачи. Е, сполајви, сполајви за ова што ми го кажавте. Еве, меанџи, сега да ти дам некоја паричка за јадењето. Една, две, три, четири, пет. Ајде, шест. Ај сега да си одиме ние, лека полека. О, ајде, останете со здравје. Ајде, ајде, кини Суре. Ајде. Ај, со здравје. Со здравје. Кој рече, бе, Божко? Овие за гледање за никаде, ама домакини луѓе ќе да се. Да, бе. Е, и што мислите сега, а? Одевме, шетавме, гледавме. Што мислите сега? Као да правиме, као да чиниме? Честити цару. Да оставиме како што е од старо. Секој има ум и разум и нека гледа како му е најавно. Така. А ти, царице? Што? Мене не ме прашувај. Јас си мислам тоа што си го мислев и порано. А сега, од кога го видов ова што го видов, Е, од кога го видов тоа што го видов, јас знам што треба сега да направам. Ќе си оставам така да биди, како што си е досега. Оти тие, сиромашните, е, видовте какви јунаци станаа, какви чорбаџи, море сарај, море на коњи се качуваа, море со злато се сторија. Зошто да им ја одземам таа радост, а? Ќе ја оставам така. Чунки за виното и за ракијата треба секој сам да си донесе свој закон, со својот ум и со својот разум. За ова се е кажано, се разбравме. Така ли е, советнику? Така е, честити цару, така е. Е.